Многу тежок куферов, као на одмор да одиме. Па сега ако ни тргне? Мора да тргне, ќе тргне, а бога ми кежуал, убаво ти стои, а? Баш ми се свиѓа. Ко за викенд. Што свириш, бе? Гледаш дека се товарам! Повели, кралице. Thank you, thank you. Ајде! Ете така. Сега да си се повозиме малку, а? Може. Ама чекај да те видам. Што ти е тебе на окото? А, ова? Ништо бе, се исеков при бричење. Ти се бричиш под око. Не те пушташе, нели? Кој бе? Жена ми? Па кај смее она да не ме пушти мене, што збориш? Па не сум ја папучар. Еве, еве ја те бара. Зебра. Кај рече дека ќе одиш? Као прво не е зебра, него е земра, душа. А, извин. Да. И реков дека ќе одам по риба со другари. Е, па јави се, де, јави се, ајде. Не, не, нема мрежа по Радика, ти текнува? Се слушна ли ти со адвокатката? Не, бре, нема термин со ова, терминиве, ова закажи, чуда, не можеш да најдеш термин, преку глава ми е. Ајде, не се секирај. Ќе се јавам ја да ургирам. Стварно? Е, Вера, бе, фала ти многу. Него зема некое џемперче, таму ќе биде свежо преку ноќ. Леле, некој се грижи за мене. Колку убаво, цела се најаѓа. Е, па, мора, што да ти кажам, прво здравје и безбедност на прво место, све за тебе, бре, Вера. А планираш да седиме и под месечина? По мој Букуроше? Да, планирам, планирам и да играме карти. Добро, убаво. Слушај, а зема коцки за јамб? Да, и табла. А бадминтон си земала? Е, сега па на Олимпијада нема да одиме. Еј, чекај, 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 пак ме бара жена ми. Морам, слушај, те молам, не се смеј, морам да направам атмосфера како да сум на риболов, те молам. Шш, тивко. Ало? Кажи, Љупче. Љупче, не сум ти ја другар ти Љупче од средно. Извини, извини бе, земра име, па Љупче, Љупка, срце мое, душ, извини. А, извини, душо, ама тоа од љубов е, Љупче, Љупка, земрушја име, добро? Зошто не ми одговараш, а? 100 пати ти звонам. Нема мрежа овде, сонце, еве, ловиме бојници. Како ти е окото, те боли ли? Ич не ме боли окото, со другото око гледам, гајле да немаш. Фати нешто или пак тапа? Чекај, чекај, чекај да видам во торбата. Еј, само една до сега, ама голема е, знаеш колку е крупна. Еј, земар, ми се губиш. Морам тивко да зборувам, да не ги плашам рибите. Ај се слушаме. Чао, чао, се гледаме за два дена. Истопли го бојлерот и направи ме мусака. Добро, добро, ајде и памет у глава, ајде. Те дуа. Срце мое, и јас те сакам. Душо моја. Леле, пак се најаѓа. Па не се смеј, бе, Вера, не се смеј, морам да глумам. Бракот ти е како хорор филм ти е. Е, чекај сега, мојот телефон звони. Е, сете. Во такси сум, сега стигнувам. Ајде, се гледаме. Вера? Да? Срце? Слушнав? Да, да. Чекај, ама сигурно и ти лажеш некого, нели? Не, само одам на викенд. Како одиш на викенд? Е, па така. Па, нели требаше заедно јас и ти да одиме на викенд? Чекај, чекај да ти помогнам со куферот. Момент само. Па нели требаше со мене на викенд?